Штип се потврдува како конзулски град. По Летонија и Естонија, почесен конзулат ќе отвара и Романија. Да помогнеме во соработката, во економската соработка помеѓу двете држави. Ние сме мала држава, но интересантна држава за развојот на стопанството. Да најдеме интерес и на романското стопанство, обострано и нашето стопанство да воспостава соработка. Романија и Македонија се докажани пријатели, но можностите за соработка не им се докрај искористени. Меѓу соработката ќе оди на повеќе полиња, највеќе на економски план, потоа на образован план, во делот на културата, во делот на спортот, во делот на туризмот. Нема полека да не може соработуваме. Мислам дека тие теми ги денеска офатиме во нашите разговори и јас се надевам дека наскоро ќе имаме дури избртимување со некој град од Република Романија и тоа би дало на вистина солидни резултати. Досегашните контакти, особено во делот на бизнисот, беа сведени на индивидуални активности. Дел од фирмите го пробија патот на романскиот пазар, но тој пат доправа треба да се зацврстува. Ние сме фирма која работиме во областа на транспортот и со Романија имаме многу убава соработка, поготово во транспортот преку реката Дунав. Годишно превезуваме негде околу 300 до 400 хиляди тона роба, што значи дека таа соработка е воспоставена, но воспоставена со други градови во Република Македонија, сакаме да тоа го направиме и во прв поголем контакт македонските и романските стопанственици ќе имаат за два месеца. Ќе намкам периода чама е скурта де тим. Бонескам функција де аџи. Планираме во најкраток можен рок, зависно од политичката агенда, до некаде до месец мај. Организираме еден економски форум во Скопје на бизнисмените од Романија и од Македонија. И во оваа прилика го поканивме градоначалникот да дојде и да ги презентира можностите за инвестирање во градот Штип. А супра опортунитетилор да ја фачер дино вашу Штип. Инаку, Романија е 12-ти трговски партнер на Македонија. Годишно стопанската размена меѓу двете земји е околу 250 милиони долари.